вечер. Добре дојдовте во најновото издание на играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека вечерва ќе славиме за седумка, кога веќе сме кај седумката, само да напоменам дека ова коло, нашата премија, изнесува над 51 милион 400 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 835 илјади евра. Па можеме да започнеме, најпрво да ги поздравам овие членови на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Како сте вечерва, госпоѓа Билјана? Одлично сме, Маријана. Еве, во името на комисијата можеш да кажеш дали е сѐ во најдобар ред и дали го имаме она зелено светло за старт. Да, сѐ е во најдобар ред и оваа вечер. Може да го започнеме вечерашното 100-то коло. Така. На твој знак, се разбира, и посакувам изобилство, среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Да се надеваме дека ќе славиме за седумка. Така. Ние, впрочем, и со секое коло се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата главна премија, но ајде, еве, пуштам среќа директно од нашето среќно студио. Како што напоменав, вечерва нашата седумка изнесува над 835 илјади евра. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување. Започнуваме одма после краткиот џингл. И да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 5 милиони 807 илјади 400 денари. Има одиграно 193 580 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 903 илјади 700 денари, а фондот за седумка над 52 милиони 200 илјади денари, поточно 52 милиони 240 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Драги наши лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Вечерашното коло го започнуваме со бројот 37. Заокружете го бројот 37. Ајде одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 28. Запишете го бројот 28. 37 па 28. Одиме понатаму, на ред е третиот број. А извлекувањето го продолжуваме со бројот 11. Го извлековме бројот 11. 37, 28 и 11. На ред е четвртиот лото број. Следниот извлечен број е бројот 15. Заокружете го бројот 15. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, а како што можете да видите, сега за сега имаме 65 четврки. Следниот извлечен број е бројот 3. Го извлековме бројот 3. Се зголемија добивките со четири погодоци, неколку петки. Следниот извлечен број е бројот 30. Овој број ни донесе многу добивки со четири, па и со пет погодоци, над 30 петки. Сѐ уште немаме шеска. Ова е последниот број, тоа е бројот 35. Заокружете го бројот 35 и да видиме што ни носи овој број. Една шеска, и тоа добра шеска, вредна над 690 илјади денари. Честитки до овој среќен добитник. Се разбира, имаме многу добивки со пет и со четири погодоци, а ова се среќните броеви. 37, 28, 11, 15, 3, 30 и бројот 35. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 11, 15, 28, 30, 35 и бројот 37. И можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува што? Дека со шест погодоци имаме една добивка вредна 697.590 денари. Честитки. Со пет погодоци имаме 93 добивки со вредност од над 5000 денари и со четири погодоци имаме 1928 добивки со вредност од 300 денари. А веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 53 милиони денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци, одлична шестка, вредна над 690.000 денари. Честитки до овој среќен добитник, доколку не следи во овој миг, еве само да информирам дека веќе во понеделник може да не контактира, значи да се јави во просториите на Државна лотарија за да дојде и да ја потврдиме и воедно исплатиме оваа освоена добивка. Ете така, јас се надевам дека ќе се сложи да ја сподели со јавноста својата среќна приказна. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка, а вие ако не се најдовте на среќниот список, не очајувајте, затоа што потребно е да бидете во игра постојано, нели, оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве потсетиме малку на нашите Среќа плюс коверти. Знаете дека во овој предпразничен период можете да ги израдувате вашите пријатели, вашите роднини, вашите сакани со можност за Среќа плюс, можност да си освојат фантастична добивка токму од нашите инстанти. Подарете инстант лозови во специјалните коверти Среќа плюс. Па ајде да погледнеме. Се помасовно прифатениот тренд за подарување инстант лозови за свадба усреќи голем број млади брачни парови и на првиот најсреќен ден од нивниот заеднички живот им додаде Среќа плюс. Од почетокот на трендот за подарување лозови за свадба, од март 2015 година, ковертите со избор лозови донесоа многу возбуда, радост, но и многу помали и поголеми добивки. Имате можност да подарите букет од инстант лозови Доме сладок доме, кој на младите брачни парови може да им донесе нов дом, а меѓу поголемите парични добивки се добивките во вредност од 30.000, 50.000, 100.000 и од 150.000, за кои младите решија да ги потрошат на свадбени патувања или подновување на својот дом. Среќа плюс со возило во коверт досега добија четири млади брачни парови, од кои во 2016 година Даниел и Ивана Сизовски од Скопје добија возило Volkswagen Passat, а во 2017 година младенците Мартина и Јордан во Прилеп добија Kia Sportage. Од инстант лозот Паркирај хибрид. Две возила Toyota Auris хибрид донесоа Среќа плюс. Едниот на свадбата во Битола, кај Пеце и Миријана, а другиот кај Стефани и Бојан во Скопје. Во Државна лотарија имаме се почеста можност за средби со млади брачни парови кои ни ги раскажуваат своите среќни приказни и со нас споделуваат дел од своите свадбени фотографии. Сите младенци беа согласени со тоа дека на вистина е голема радост кога на свадба во коверт најнеочекувано ќе ти пристигне новиот автомобил или ќе добиеш парични средства. Државна лотарија го поддржува трендот за подарување инстант лозови со понуда на нови украсни коверти кои може да се најдат на сите уплатно-исплатни места ширум нашата земја. Ковертите се добиваат бесплатно со купени инстант лозови во вкупна вредност над 300 денари. Сите кои сакаат да ги израдуваат своите блиски со можни добивки, може да одберат од богатата палета на инстант лотаријата. Во ЕК се свадбени прослави. Ве потсетуваме, кога подарувате во среќни мигови, подарете и инстант лозови. За забава, возбуда, добивки. Кога посакувате некому среќа, подарете Среќа плюс. Така е, подарете Среќа плюс, подарете можност за фантастична добивка. Е, сега можеме да продолжиме со нашата втора игра, Џокер. Подгответе се доколку сте се вклучиле во оваа игра. Одиме со џингл. Ајде, најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки, кога е во прашање Џокерот, и потоа да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Уплатата е 652.860 денари. Фондот на добивки е 326.430 денари, а 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот во овој период. Сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, така е, топчињата. Топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Ова Почнуваме со среќните броеви. Првиот број на џокерот е бројот 4. Следниот извлечен број е бројот 7. Третиот број е бројот 2. Па запишете 0. Претпоследниот број е бројот 6. И последниот број е бројот 1. 472061. 472061. Можеме да го погледаме на официјалниот извештај и пополека да привршуваме со вечерашната лото емисија. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 21.615 денари. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 1138 денари. Со два погодока имаме 398 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 3676 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. На самиот крај, уште едно потсетување на извлечените броеви, а доколку нешто пропуштивте, за истите можете да се информирате на нашите социјални мрежи. Имајте убава вечер и се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Чао, чао!